колку е узурпиран и злоупотребен јавниот простор во Македонија и како тоа влијае на квалитетот на животот на граѓанките и граѓаните во Македонија? Соглед дека ние архитектите, планерите, урбанистите, па дури дизајнерите, се грижиме за квалитетот на живеењето, ова го следиме подолго време, од професионални причини, но и од човечки причини. Квалитетот на живеење на вистина нешто за што треба, може би, и партиципативно со самиот граѓанин да одлучуваме. И тоа е битната работа во Семиг. И тоа во Македонија има дрска и безобразна узурпација на јавниот простор, кој што е дел од нашето социјално-културолошко и може да се каже многу широко миле на живење и слободата на живење. Кога зборуваме за јавниот простор, углавном се врзуваме за градскиот јавен простор, кој што може да биде и обштествен и приватен, меѓутоа е секако место на среќавања, место на за луѓе. И затоа кажуваме, ние кои што го обликуваме тој простор за луѓе, свесни сме дека тој простор возвраќа со обликувањето на животот на тие истите луѓе. Учесниците, корисниците на јавниот простор, значи учесниците на тој сите активности што се одбиваат таму, добиваат многу повеќе ако тој ги следи нивните потреби. Ние како научен пристап користиме искуства од оние кои што имаат остварени квалитетни простори, кои што, да кажеме, на одреден начин ги негуваат трендовите и би сакале да тие некако се воведат и кај нас. Тренд е да се воспоставуваат, да се организираат, проектираат и пред се реализираат градовите за луѓе. Тоа е темата која што е многу актуелна и за која што зборувавме и во една скоро минато, за која што и се подготвува една книга на македонски јазик од познатиот архитект Јан Гел. Што можеа да направат архитектите, што можеа да направат медиумите, меѓутоа и активистите загрижени за јавниот простор и животната средина, со проектот во врска со проектот Скопје 2014 и како тоа влијаеше всушност на Скопјани генерално. Колку граѓаните имаа можност да действуваат во одлуките за донесување на проектот Скопје 2014 и неговата изграда. Јас многу сум зборувала за проектот Скопје 2014. Тоа е лузна која што треба да зарасне и зашто ние, како одговорни на одреден начин, треба допрва да изнаоѓаме решенија. И тоа постапни решенија, затоа мислам дека е потребно многу време за надминување на бизарноста на тој проект, кој што се вовлече во нашите животи, сакале ние или не. Околу влијанието на граѓанинот по однос на тој проект, јасно е, со оглед дека тој се реализира еве веќе толку време, 7 години, дека инвеститорот на проектот, одлучувачите по однос на тој проект, тотално се оглушија на гласот на граѓанинот. Значи, не се работи само за стручната фела и нашите проценки, кои што ги имавме уште на почеток од 2010 година и кои што до душе на еден фин цивилизиран начин ги сообштувавме цело ова време, туку и оној граѓанин кој што и не мора да е едуциран, доволно е да го има тоа чувство на врзување со градот и една урбана култура елементарна, за да осети дека на вистина неговиот простор е узурпиран. Ако е да илустрираме конкретно, тоа е најдрастично, најнедозволиво во однос на темата, односно врзувањето на јавниот простор со Скопје 2014, узурпацијата на Кеот. Кеот бил и треба да биде јавен простор, рекреативен. Со инсталацијата и изградбата на серија на објекти, кои што се 7 вкупно, заправо е направена едно дрско одзимање на правото на граѓанинот. Може би во некои уредени процедурални процеси
би можел граѓанинот како активен учесник со својата партиципативна улога во одлучувањето и да оствари некакви такви инсталации, кажувам. Но, со оглед дека ова е направено на еден агресивен и нецивилизиран начин, јас можам само да искажам разочарување што го живеам овој момент, затоа што ние професионално и може би многу посилно го доживуваме тоа како еден чин во, еден историски чин во живењето на градот како целина. Улогата на граѓанската повелба која што ви е доверена на одреден начин за промоција, мислам дека е многу важна. Не само за будење на јавната свест на граѓанинот, туку воопшто за оддалечување од таа слика дека ние имаме примитивен граѓанин во државата. Работата е да покажеме дека го разбираме она што таа повелба го сугерира и се повеќе и повеќе го спроведуваме на одреден начин, односно станува дел од нашата свест. Значи, тоа се форми, јас бар така ги разбирам, форми низ кои што, и не е само таја, има и повеќе, низ кои што на одреден начин се пројавува надеж дека може едно цивилизирано општество полека-полека да созрева колку и да е споро и на овие простори. И со овој историски контекст, и со овој ментален дефиниран код и со ова обкружување како и да е просторно и историско и политичко. Ете тоа, мислам дека е битно.